Физибилити студија за оправданоста на доделување договор за воспоставување јавно-приватно партнерство за давање на услуги за паркирање во општина Тетово, кое се остварува како концесија за јавна услуга, денес беше презентирана пред вработените и општинската администрација. Проектот анализиран за оваа студија ги опфаќа активностите за финансирање, реконструкција, управување и одржување на јавните површини, паркинзи и наплата од паркирањето. Граѓаните се оние кои што треба да ги уживаат бенефитите и корисноста од овој договор. Граѓаните треба да почувствуваат визуелно, треба да почувствуваат по сопствениот џеп, треба да почувствуваат по повеќе прибрани приходи во општинската каса, треба да почувствуваат повисок квалитет од услугата. Така е моделирано, такви се претпоставките, такви се пресметките. Имајќи го сето ова во предвид, неколку нормативни работи. Значи, општината, како јавен партнер во целава работа, има обврска врз основа на закон да извршниот орган на општината побара од собранието на општината, тоа е советот, да побара приказна во смисла: ние веруваме, врз основа на сите информации и пресметки кои што ги направивме, веруваме дека ова најдобар инструмент во дадениот момент, тоа не значи дека за година време така ќе биде. Ама сега во овој момент, со сите расположиви информации, добро е да одиме со инструментот на концесија, затоа што имаме одредени планови со паркинзите во општина Тетово. Не само како основно средство паркинзи, не само како програма на општината за зголемување на бројот на паркинг места, туку за подобрување на квалитетот на самата услуга. Градоначалникот Билјал Касами вели дека ваквиот чекор е оправдан, затоа што со тоа би се подобриле услугите на јавното претпријатие за паркинзи, затоа што општината не може да инвестира поради лошата финансиска состојба. После тоа ќе се продолжи во дискусија во Советот на општина Тетово, каде се надеваме од кога ќе го помине и тој филтер, ќе продолжиме понатаму со процедурите за избирање на приватен партнер кој ќе инвестира во паркинзите во Тетово со цел да имаме повеќе паркинг места и во подобри услови. Тоа е една од процедурите кои ние продолжуваме да избереме приватни партнери, се со цел да побрзо и поефикасно ги реализираме нашите обврски, односно услугите кон граѓаните да ги реализираме во најдобро и најбрз можен начин. Имајќи предвид дека општина Тетово се уште е во тешка финансиска ситуација и дека немаме и кој знае каква поддршка од централните институции, ние се определивме за овој модел да прибереме приватен капитал со кој побрзо ќе може да ги решиме проблемите на граѓаните и да ги дадеме услугите кон граѓаните на најдобар можен начин. Инаку, Градски паркинг е единственото јавно претпријатие кое во моментов работи со позитивно салдо.